Пред 69 години на празникот Мала Богородица, во дворот на црквата Свети Никола во Тетово биле стрелани тројца членови на Третиот тетовски партизански одред од страна на балистите, заробени при борбите во Беличица. Младен Симоски, Андреј Аристоски и Сретен Тофилоски, пред очите на сосила на собраниот народ, биле стрелани во 1944 година. Тофилоски го преживеал стрелањето. Заробените борци Младен Симовски и Андреј Аристовски Шварц на 21 септември 1944 година, значи, на Мала Богородица, пред 69 години, беа стреляни во овој круг на црквата Свети Никола, во населбата Колтук Тетово, пред со сила собраните граѓани Македонци. Третиот заробен борец, Сретен Тофиловски, со девет прострелни рани добиени во село Беличица, бил ослободен од стрелањето од страна на Џемо Хаса. Овој ден Организацијата на Обединетите нации го имаат прогласено за Светски ден на мирот. Светската федерација на ветераните секоја година организира мировни манифестации под мотото „Ветераните маршираат за мир“. Рамноправен член на оваа федерација е и Сојузот на борците од НОБ. Тргнувајќи од историскиот факт дека народот на Македонија ги претрпи најжестоките ужаси и на светските и на балканските војни, и дека токму во Втората светска војна, застанувајќи на страната на големата светска антифашистичка коалиција, низ својата народноослободителна војна ја извојуваа слободата и државноста на Македонија. Сојузот на борците смета дека оваа манифестација во Македонија треба да добие најширока општонародна и граѓанска поддршка, од која ќе ја испратиме нашата животна порака за траен мир и благосостојба на човештвото. Таква порака испраќаме и ние овде што сме собрани. Во сеќавање на двајцата стрелани партизани беше одржан помен парастос и положено цвеќе на спомен обележјето во кругот на црквата Свети Никола во Тетово.